Здраво, момци, девойки, дечица. Добре, още една моя нова видео. И аз съм Кристиан. Денеска, момци, девойки и дечица. Ще ви кажем цялата моя животна притча. Како що беше. Ще ви кажем се от детство до сега što mi se dešavalo. I kako do uspjeha i kako do... Окей. Не, бе. Си беше наш били четвърта, 29 октомври, в фамилия Пешевски се роди дете по име Кристиян. Да, съм се родил. Али. Се родив, значи, кога бев първо отделение, от първо отделение сам бях на школа, бидейки основната школа ми беше близко. И ако сега не съм в моята населба, кощо бев, сега съм в ученето, но да не вярвам темата. Значи, основната школа ми беше близко. И сега ще в пеш. И от първо отделение и редови работи така, първо, второ, трето, четвърто, пето, значи, до пето отделение я си бях супер. Ама кога дойде ова предметна настава, или как се влезнам, съгласен ръководител, откога ми дойде на мене класен ръководител, мислам дека толкова животът ми се уназадуваше, толкова много ми се упропастуваше. И едноставно Кико можеше да меня школа, па от Тихомир Менев во Вълмир Чацев. И после неко време лутање во бес, во агресија, во тепање, во викање, во гарање. Се решив каде што реков, тука е кат, тука морам да застанам и морам да направам нешто за да ми се промени животот на мене. И прв тие што направив 2016, да не ве лажам, мислам 2016, најака 17, појдов на психијатар, каде да професор доктор Марија Ралева, појдов кај неа на... Само да помена ова тарика, така. Бев кај професор доктор Марија Ралева, доста познат доктор, и појдов кај психијатар, бидејќи доктор Марија Ралева е психијатар за деца. И доста ми има советувано, ми има давано насоки, ми има давано као психотерапија, као разговор, као... Не знам, многу исполнувачко време има пополнето со дефектолози, со психолози, со психијатри, со директори, со луѓе што ми давале поттик, со луѓе што ме мотивирале, со луѓе што до ден денес ми се мотивација, како например Батруиле и ред други работи. Не знам, од кога дойде тоа, докато појдов на психијатар, доктор Мери ми рече, Кристијан, време ти е да се смениш, почнеш да растеш, почнеш да бидеш едноставно момче, брзо сакаш да пораснеш, треба ти да си ги контролираш емоциите и... Тоа, и после тоа, бидна што бидна, бев на психијатар и до ден денес идам на психијатар и немам од што да се срамам, бидејќи психијатар за луѓе. И од тој ден до ден денес доктор Марија Ралева ми има многу помогнато. Не само на мене, на цела Македонија има помогнато за деца. Можете да напишете на интернет професор доктор Марија Ралева, ќе ви искочи на YouTube нејзини видеа, така топ. И од тогаш Кристијан почнуваше да се променува и до ден денес се уште го бара патот за да се промени. Денеска сме среда. Да, среда сме, мислам дека сме среда или ако не утна, не знам. Мислам дека денеска Кристијан си го најде патот кон успехот и како кон што треба да се стреми Кристијан за да успее во неговиот живот. Да не бидам агресивен, да се контролирам, да бидам добар, хуман и позитивен кон сите, да не се бахатам, да не бидам као онака уличарско понашање да имам. Као, например, некој да ми рече, за Кико ја да му речем, губи себе да ти ба матер, не. Тоа не, од денес Кристијан тоа нема да го прави, бидејќи Кристијан више свати дека постар малолетник и дека више работите се менјаваат и Кристијан се менјава, значи времето брзо можам да го сменам, спомени чувам во срце, значи со сите луѓе што сум ги запознал. Така да живеав скромно и до ден денес живеам скромно, како например јадев скромна храна.
Не се луксуз, едноставно, не знам, не се луксузира како сите останати деца, као секој ден по кафичи, по кафиња, по искачанки, по купување пона. Не се бахатив, кога живеев скромно и јадев скромно, се облакав скромно, не носев оригинал гардероба, не носев оригинални часовници, не носев оригинални капчиња, патики редови работи. Значи се што сум носел на мене, било од битка за шутка, од зелен пазар, од Гроче, таму, небитно. И кога ќе заштедев пари, кога ќе заштедев 100 денари, кога ќе се почестев, например, чипс, Кока-кола, локом, смоки, небитно, кога ќе се почестев нешто скромно, бев среќен. И до ден денес сум среќен што живеам скромно и што не барав од родителите да ме направат луксузно момче, туку благодарен сум на моите родители колку толку што ме направиле скромен, што ме догледале, што ми дале насоки и двајцата родители ме сакаат и двајцата родители сакаат да им помогнат. И сега нешто сакам да ви кажам, значи ова е мојата животна прича, како Кристијан си го менјава животот. Така да, не знам за крај нешто ќе засвирам на Синица езерот и тоа е тоа. И животната прича на Кристијан коначно се откри јавно и нема што да кријам. Бидејќи Кристијан може да свени, Кристијан сака, Кристијан може и Кристијан ќе успее. Благодарам на сите луѓе што ми помогнале да свенам. Особено благодарност имам до пастор Илија Таневски кој многу ми има советувано, ми има менјавано, ми има дано совети и се молам куќево да прекинам да лае. Фала баќи. И тоа беше тоа за видео. Ако се допадна овој видео, можете да сете лайк, да садите subscribe, да не знам да го споделите мојот канал на некои ваши доиграчиња, бидејќи само уште 3000 прегледи ни фалат за ме чеше ногата. Уште само 3000 прегледи ни фалат за до 10.000, така да момци, девојките, се надевам дека ви се допадна овој видео. Ако ви се допадна, оставете лайк, subscribe се на каналот и бидете дел од фамилија на Оставни. А ние се гледаме по наредно видео. Алтерно видео. Пис. Нема ништо. Само секунда нешто реков дека ќе ви засвирам. Паѓа нема да ми падне и камера и телефон. Тоа со телефон снимам како во камера би ги купил. Ти немаш пари леве, дадеш камера ги купуваш. Така. Сега ќе ви отширам нешто. И ќе го завршам видеото. Дај баки. Да намалам волме. Пуста еден ден од мојот свет, на календар јас подлекувам, солза за спас, пеам и знам, продолжувам, прогледа сум јас, што верувам во нас, без да помислам, дека ти си неверна. Погледа сум јас, што не знае за крај, да продолжам јас сам, да не те барам пак. Збогум најмила, збогум лошо време, сега Кико дојде, Кико свени, Кико ќе биде тука и ќе се менјава. Даш подувачку. Момци, девојки, ќе ви благодарам што сте го изгледали видеото. Ве сакам сите. Останете ми во добро здравје и бидете тука, сте били уз мене, ќе видам од вас. Ве сакам на останато момче. Само секунда. Да напоменам, бидете скромни. Да напоменам, бидете скромни и живете го скромно животот. Не барате луксус, бидејќи луксусот ќе ве расипе, а скромноста ќе ве оправи. Ве сакам на стан. Имала 16 година, санјала е лепши град и више со Кико немци има на голем стан.